Одбојкарскиот клуб Младост СГД од Штип испише историја, откако одбојкарките обезбедија пласман на Фајнал Форот во Купот на Македонија. Во четвртфиналето штипските одбојкарки стигнаа до победа од 3-1 во сетови против ланскиот финалист Јанта Волеј. Во првиот сет Младост СГД беше подобар со 25-22, а веќе во вториот сет скопскиот тим израмни на 1-1 во сетови, а истиот го доби со 23-25. Третиот сет му припадна на Младост СГД, откако со 25-23 беше подобар за 2-1, а во четвртиот сет штипскиот тим беше подобар со 25-19 за конечни 3-1 во сетови. Младост СГД игра во фантастична форма, откако во шампионатот му го зададе првиот удар на лидерот, сега во Купот елиминираше еден од фаворитите. Штипскиот состав за прв пат ќе игра на финалниот турнир од Купот, заедно со бранителот на титулата Наковски Волеј, кој со 3-0 го совлада тимот на Струмица Жени. Во првиот сет резултатот беше 25-14, во вториот 25-17, како и во третиот. Претходно и Вардар М со победа над Работнички Скопје испише историски успех со пласман на Фајнал Форот. Останува уште едно место за пополнување на завршниот турнир, а битката за последниот билет ќе ја водат Газели Волеј против Пелистер Волеј, меч кој е закажан за 11 март.